Почитувани граѓани, само три недели по отварањето на Центарот за аутизам во Штип не работи. Вратите се затворени. Децата со аутизам од цела Источна Македонија и понатаму се незгрижени и без соодветна стручна едукација, која им е неопходна за нивна социјализација и вклучување во секојдневниот систем на живеење. Иако помпезно беше отворен на 26 септември, во присуство на министерот за труд и социјална политика Диме Спасов, Центарот за аутизам за Источна Македонија не работи. Очигледно за Никола Груевски сѐ е гол популизам, со кој власта предизборно сака да манипулира со одредена категорија на граѓани на која им е потребна искрена помош. Министерот за труд и социјална политика, Диме Спасов, како и локалната власт, на чело со градоначалникот Илчо Захариев, треба да одговорат. Зошто не работи Центарот за аутизам во Штип само три недели по отварањето? Дали не е обезбеден кадар со соодветна стручна подготовка и затоа центарот не може да функционира? Имате ли мирна совест после оваа манипулација? Ќе понесете ли одговорност? За Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, унапредувањето на состојбата на лицата кои живеат со аутизам и нивното интегрирање во општеството е исклучително важно и ќе продолжиме да апелираме, да прозиваме и да се бориме за нивните права.